Социјалдемократскиот сојуз на Македонија мисли на клинички центар во Скопје, а болницата во Штип сѐ уште стои, обвини на прес локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата зад изјавите на СДСМ за подобрување на состојбите во здравството препознаваат намера за криминал. Доказ за тоа е и клиничката болница во Штип, која веќе три години е заглавена во вештачки креираните правни лавиринти од страна на раководството во Министерството за здравство. Ако власта толку се грижи за здравјето на граѓаните, зарем немаше да побрза со изградбата на клиничката болница во Штип? Веќе трета година болницата каска во место, а во меѓувреме уништува компании и човечки животи. Источниот регион има ужасни услови во постоечката болница, а во трката за брзи пари се најавува клинички центар во Скопје. Три години не може да се заврши болницата во Штип, која оваа година требаше да биде пуштена во употреба, а веќе се зборува за нова болница за која се потребни дури 7 години. Очигледно, здравјето не е на листа на приоритети, туку парите, криминалот и корупцијата во секоја фаза и секое ниво на владеење на оваа хунта. На ова реагираа од општинскиот огранок на СДСМ. Оваа власт работи напорно да ги санира последиците од неодговорното и раскалашено владеење на ВМРО-ДПМНЕ. За потсетување, изградбата на клиничката болница во Штип е запрена најмногу заради истрага на криминалните дејствија и сомнителни бизниси спроведувани од криминалната врхушка на ВМРО-ДПМНЕ, но и покрај сите пречки, изградбата на клиничката болница во Штип напредува. На добар пат сме наскоро да добиеме нов и модерен клинички центар во нашиот град. Во клиничка болница Штип од јуни 2017 година досега се инвестирани значителни средства за нова апаратура. Имено, болницата доби нов апарат, видеоендоскоп за гастроскопија и колоноскопија наменет за пациентите од Штип и околните места. 10 нови кревети со пациент монитори и фузомати и перфузори во коронарната единица, нова центрифуга, машина во клиничката лабораторија, како и по 50 години нови машини за перење и сушење алишта, нов апарат за дијагностика на мускулни заболувања, нов апарат за анестезија. Раководството на Штипската клиничка болница отвори втора операциона сала, а се комплетира и стручниот кадар. Стои во соопштението.